Во последниве часови, пазарот на криптовалути се соочува со највисоко ниво на страв од времето кога биткоинот беше околу 83.000 долари. Криптоиндексот на страв и алчност, или Fear and Greed, падна под 30% од 100, што не се случило од средината на април. Тоа значи дека доминира чувство на страв на пазарот. Овој пад доаѓа, иако биткоинот не се наоѓа далеку од претходни врвови. Некои аналитичари веќе зборуваат за turning point или потенцијален пресврт. Платформата Sentiment забележува растечка негативна атмосфера на социјалните мрежи, многумина очекуваат понатамошен пад. Во исто време пак, големите играчи повторно отвараат позиции и ја зголемуваат изложеноста на пазарот, знак дека нивните стратегии може да се менуваат. Иако сигналите изгледаат интересно, тоа не значи дека пресврт веќе е потврден. Пазарот и понатаму може да се движи под влијание на волатилноста и глобалните фактори. Следете ги индикаторите како Fear and Greed и не заборавајте, секое тргување носи ризик.